Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, се наоѓаме пред мојата чекална и тука оваа барака. Сиромашка ема, фала му на Бог, добро им помагаме на луѓето. Еве, како што може да видите, правиме една голема донација. Оваа донација ќе носиме за социјално загрозени семејства во Скопје, во населбата за вкуќи. Еве, може да видите, даваме густи сок, вода, зејтини, исто така даваме прашок, макарони, фиде, сок даваме, шекер, исто така ориз даваме, сакунче за хигиена, кафе, супа, сукерче за садови, томата, брашно, маги работи и нови одела. Еве, како може да видите, еве, софике, нови одела, јакни, се тоа е ново. Сето ова, драги гледачи, што го гледате тука, е исто доста богато. Ќе го пакуваме во овие кути и ќе го однесеме во Скопје, во населбата Злокуќани, се гледаме во Злокуќани. Добар ден, сега се наоѓаме во населбата Злокуќани и помагаме на нашите браќа и сестри во храна и средства за лична хигиена, благодарејќи на нашиот брат Нежмет Мустафа, кој секогаш се залага за ромската заедница и се труди секогаш да помогне, и јас сум тука да им помогнам. Браво! Благодарам за нашот пријател Иван, кој се често во континуитет на ромите секогаш и секогаш со ромската заедница. Наветувајно останува братот Иван дека уште 10 факели е во прва прилика ќе обезбедиме, како што ми рекоте, уште 10 фамилии даваме. На 10 фамилии треба да им даваме и он ветува дека и за тие 10 фамилии ќе ги покриеме, така да сите ќе ги покриеме. Ово е најхуманиот човек во Македонија и секој што треба да имаме почит према секоја негова работа. Благодарам уште еднаш за тоа.